Општина Кавадарци како хумана општина и хуман народ, да повикам тука денеска, еве, заедно со претставникот на Црвен крст, господин Диме Каракулев, да од утре се координираме и ќе ги известиме граѓаните, поготово и бизнис секторот, за поставување на пункт, пункт каде што ќе можат сите граѓани наши и бизнис сектор да донесат основни работи кои што се неопходни за граѓаните кои што се соочуваат во делот на постземјотресот во делот на Турција и Сирија. За таа работа, за да не носиме се и сешто, ние имаме добиено од турската амбасада листа на производи кои што се неопходни и потребни за тамошните жители. Листа ќе биде објавена и листа вака начелно се состои од основни работи, палтиња, чизми, капи, џемпери, блузи, средства за хигиена и други работи кои што официјално ќе ги објавиме и преку Црвен крст и преку општинските сајтови, нормално преку нашата регионална телевизија КТВ и другите медиуми во општина Кавадарци и портали.